Оваа година Дедо Мраз допатува директно од Лапонија, токму во нашиот град, токму во срцето на Битола. Во кукичката на Дедо Мраз се наоѓа и нашата екипа на задоволство, секако наше, на сите најмали дечиња, но и на сите граѓани, секако од Битола. Дедо Мраз, добре дојде во Битола. Како се чувствуваме оваа година овде? Како и секоја година, добре дојдовте вие во мојата кукичка. Битола е секогаш гостопримлива, дечињата се прекрасни и како и секоја година, така и оваа година, изненаден од посетеноста на малите дечиња и нивните желби. Што е оно што најчесто ти го бараат дечињата? Вака се ја дечињата, како што минуваат годините, бараат веќе телефони и компјутери, но најискрените и они желби кои се кажуваат секојдневно се среќа, радост, љубов и секако најблиските да им се секогаш покрајни. Колку време Дедо Мраз ке престојува во Битола? Дедо Мраз е тука од 24-ти, од саботата, и ќе остане се до 30-ти. Можете да го посетите во кукичката од 11 до 20 часот, заклучно со петок на 30. Што е на што Дедо Мраз ке им го посака на сите најмали дечиња, но и на сите граѓани на Битола за повод новата нели година? Не само на дечињата, тоа им е потребно и на сите, и на родителите, мир, љубов и благосостојба. За повозрастните да посветат внимание на нивните деца, да направат нешто за да израдуваат некој, токму како што го прават ова организаторите на ова нови хуманитарен настан, да ги направиме празниците поубави за оние семејства кои не можат тоа да си го овозможат самите, па затоа да подадеме еден мал прст, тоа за ни верувајте цела рака. И уште едно прашање, кога Дедо Мраз се враќа назад во Лапонија? Дедо Мраз се враќа на 30-ти назад во Лапонија, но нема да замине директно во Лапонија, туку првен ќе ги достави пакетчињата по делки. Одлична порака, одлично интервју се Дедо Мраз, ние ќе го ставиме да се слика и понатаму со дечињата токму од Битола. Дедо Мраз, ти благодарам за интервјуто. Ти благодарам и тебе. Еве еден мал подарок од Дедо Мраз за тебе. Фала, благодарам. И вашата водителка си доби подарок од Дедо Мраз. Драги гледачи, тоа беше интервјуто со Дедо Мраз директно од центарот на Битола.